Ви благодарам, колешке, на репликата. Како што кажавте сами, лани разговаравме за неколку проекти заедно со градоначалникот и со вас. Се слушнавме, градоначалникот се надевам дека е спремен да аплицира за 2027 за некој од овие проекти. Пошто ги набројав проектите кои се реализираат од првиот и од вториот јавен повик во 2025, кога го земавме кредитот од Унгарија и кога се поделија 250 милиони евра на општините. Така ќе биде и 2027, потенцираше и колегата Стојановски. Е сега, кои проекти ќе ги аплицира градоначалникот, треба сам да одлучи. Или со поддршка со мен и со колегата Здравковски. Може да седнеме слободно, пошто ние сме пратеници од Велес и од општина Чашка и од општина Велес. Може слободно да се договориме. А во изминатиот период, јас се слушнав со него и му кажав дека неколку проекти треба да ги реализира парцијално преку животна средина. Фонд од Министерството за животна средина. Знаете за кој проект зборувам, поточно, прееска разговаравме. Понатака, како досега, соработуваме со него и ќе соработуваме. Ви благодарам.